Соборно послание на светиот апостол Јаков. Благословен е родот на трпението во маки, изворот на гревовите. Потребно е да се прими Господовото слово и да се живее според него. Глава прва. Јаков, слугата на Бога и на Господа Исуса Христа, испреќа поздрав до 12-те колена кои живеат растурено. Радувајте се, браќа мои, кога ќе паднете во разни искушенија, знаејќи дека испитувањето на вашата вера создава трпеливост. Трпеливоста пак нека ви биде совршена работа, за да бидете совршени и целосни без никаков недостаток. Ако некому од вас не му достига мудрост, нека ја моли од Бога, кој на сите им дава изобилно и без укор, и ќе му се даде. Но да моли со вера и никако да не се сомнева. Оти оној кој се сомнева прилега на морски бран, кого ветрот го издига и растура. Таков човек нека не мисли дека ќе добие нешто од Господа. Човек што се двоуми во сите своји патишта е непостојан. Понизениот брат нека се фали со возвишеноста своја, а богатиот со својата понизност, бидејќи тоа ќе помине како цветот трева. Оти сонцето огрева и со својата горештина ја исушува тревата, и цветот неизин отпаѓа, и убавината на неизиниот изглед исчезнува, така ќе овене и богатиот во својот пат. Блажен е оној човек кој поднесува искушение, бидејќи откако ќе биде испитан, ќе добие венец на животот што Господ им го ветил на оние кои го сакаат. Ниеден кога е во искушение да не вели: Бог ме искушува, бидејќи Бог со зло не се искушува, и он никого не искушува, но секого го искушува неговата поход, која го влече и мами. Потоа походта, откако ќе се зачне, раѓа грев, а гревот извршен раѓа смрт. Не заблудувајте се, браќа мои возлюбени. Секој добар дар и секој совршен подарок иде од озгора. Доаѓа од Отецот на светлината, во кого нема промени ни сенка од измена. Оти он не роди по своја волја преку словото на вистината, за да бидеме почеток на неговите созданија. И така, мои возлюбени браќа, секој човек нека биде брз во слушањето, а спор во зборувањето и бавен на гнев, бидејќи човечкиот гнев не ја извршува Божјата правда. Затоа, отфрлувајќи од себе си секаква нечистота и насобрана злоба, со смиреност примете го насаденото слово кое може да ги спаси душите ваши. Бидете извршители на словото, а не само слушатели, мамејќи се сами себе. Оти, кој го слуша словото, а не го извршува, тој прилега на човек кој го гледа собственото си лице во огледало, ке се погледне, па ке си замине и веднаш заборава како бил. Но кој ќе се задлабочи во совршениот закон на слободата и остане во него, тој, бидејќи е незаборавлив слушател, туку извршител на делото, ќе биде блажен во своето делување. Ако некој од вас мисли дека е благочестив, а не го обуздува јазикот свој, туку го мами срцето свое, неговата благочестивост е суетна. Чиста и непорочна вера пред Бога и Отецот е оваа, да пригледуваш сираци и вдовици во нивните маки и да се пазиш да останеш неосквернет од светот. Вистинската вера не гледа на тоа кое што и се покажува во делата. Глава втора. Браќа мои, држете ја верата во Исуса Христа, нашиот Господ на славата, и не гледајте кое што. Ако во собрание ваше влезе човек со златен прстен, во светли алишта влезе и сиромав со проста облека, па погледате на облечениот во светли алишта и му речете: ти седни овде убаво, а на сиромашниот му речете: ти стои таму, или седни овде при подножието мое. И не размисливте во себе, току станавте суди и на лоши помисли. Послушайте, возлюбени браќа мои, не ги избрали Бог сиромасите од овој свет да бидат богати во верата и наследници на царството, ветено од него на оние кои го сакаат. А вие го посрамивте сиромавиот. Не си ли тоа богатите што ве мачат и влечат по судови? Не го хулат ли тие вашето добро име со кое сте се нарекле?
Ако пак го извршувате царскиот закон според писмото, возљуби го ближниот како самиот себе, добро правите. Но ако гледате на лице, грев правите. И законот ве изобличува како престапници. Оти кој го пази целиот закон, а сгреши само во едно, виновен ќе биде за се. Зашто оној кој рекол, не прави прељуба, рекол и не убивај. Па затоа, ако не вршиш прељуба, а убиеш, ти ќе станеш престапник на законот. Зборувајте и постапувајте како оние што ќе бидат судени според законот на слободата, оти судот ќе биде безмилосен спрема оној кој не покажал милост. Милоста во судот се пофалува. Каква е ползата, браќа моја, ако некој рече дека има вера, а дела нема? Може ли верата да го спаси? Ако некој брат или сестра се голи и немаат што да јадат, па некој од вас им рече: «Одете си со мир, грејте се и наситете се», а не им даде што им е потребно за телото, каква полза? И така верата, ако нема дела, сама по себе е мртва. Но може некој да рече: «Ти имаш вера, а јас имам дела. Покажи ми ја верата своја без дела, а јас ќе ти ја покажам верата своја од моите дела». Ти веруваш дека Бог е еден, добро правиш, но и бесовите веруваат, а треперат. Не сакаш ли да разбереш, осуетен човеку, дека верата без дела е мртва? Нели со дела се оправда Авраам, нашиот татко, откако врз жртвеникот го положи синот свој Исака? Гледаш ли дека верата им помогна на делата негови и дека преку делата верата стана совршена? И се изврши писмото кое вели: «Му поверува Авраам на Бога и тоа му се прими како оправдание». И тој се нарече пријател Божји. Гледате ли дека човекот се оправдува со дела, а не само со вера? А така не се оправдали со дела и блудницата Раав, откако ги прими изведувачите и ги изведе по друг пат. Оти како што е телото без дух мртво, така и верата без дела е мртва. Грешен јазик. Премудроста од Озгора. Глава 3. Не барајте, браќа мои, мнозина да станувате учители, знаејќи дека поголемо осудување ќе добиеме, оти сите ние многу грешиме, но оној кој во зборови не греши, тој е совршен човек, силен да го обузда и целото тело. Ете, и на конјите им клаваме узда, за да ни се покоруваат и да управуваме со целото нивно тело. Па ете и лаѓите, иако се толку големи и силно гонети од бурни ветрови, со мала крмичка се управуваат онаму каде што кормиларот сака. А така и јазикот е мал орган, но големи работи зборува. Ете мал оган, а колку голема гора запалува. И јазикот е оган, свет пон со неправда. Јазикот се наоѓа во таква положба меѓу нашите органи, што го осквернува целото тело и го пали времето на нашиот живот, воспалувајќи се сам од пеколот. Зашто? Секаков вид зверови и птици, лазачи и риби се скротува и се припитомува од човечкиот род. А јазикот никој не може да го скроти, тоа е невирно зло и пон со смртоносен отров. Со него го благословуваме Бога и Отецот. Со него ги колнеме луѓето, создадени според подобието Божјо. Од истата уста излегува и благословот и клетвата. Не треба, браќа мои, тоа така да биде. А тече ли од еден исти извор сладка и горчлива вода? Може ли, браќа мои, смоквата да раѓа маслинки или лозата смокви? Така, од еден исти извор не може да тече солена и сладка вода. Кој е меѓу вас мудар и умен, нека ги покаже преку своето добро однесување делата своји во кротост и мудрост. Но ако во срцата своји имате горчлива завист и карање, не палете се и не лажете против вистината. Тоа не е мудрост која доаѓа од Озгора, туку земна, душевна, бесовска. Оти, каде што има завист и карање, таму има неслога и се е лошо. А мудроста, што иде од Озгора, е најнапред чиста, а потоа мирна, кротка, покорна, полна со милост и добри плодови, непристрасна и нелицемерна. Плодот пак на правдата
во мир се се од миротворците. Противење на желбите. Потребно е понизување пред Господа. Не треба човек да се надева во световните работи. Глава четврта. Од каде се војните и расправиите меѓу вас? Не оттамо ли од вашите похоти, кои се борат во органите ваши? Пожелувате и немате, убивате и заведувате и не можете да добиете. Се препирате и војувате, а немате, бидејќи не молите. Просите, а не добивате, оти зло барате, за да го трошите во вашите похоти. Прељубодејци и прељубодејки, не знаете ли дека пријателството од овој свет е непријателство на Бога? Оти кој сака да му е пријател на светот му станува непријател на Бога. Или пак мислите дека писмото напразно зборува? Со ревност го љуби духот што го всели во нас, а дава поголема благодат. Затоа е речено, Бог се противи на горделивите, а на смирените им дава благодат. Па затоа покорете му се на Бога, а противете се на ѓаволот и тој ќе побегне од вас. Приближете се кон Бога, и Он ќе се приближи кон вас. Исчистете ги рацете грешници, поправете ги срцата свои непостојани. Бидете нажалени и плачете и ридете. Смевот ваш нека се претвори во плач, а радоста во тага. Понизете се пред Господа и ќе ве подигне. Не напаѓајте се еден со друг, браќа. Оти кој го напаѓа братот свој или го суди, тој го напаѓа законот и го суди законот. А ако пак го судиш законот, тогаш ти не си извршител на законот, туку судија. Еден е законодавецот и судијата кој може да спаси и погуби, а ти кој си што осудуваш друг? Слушайте сега вие кои велите, денес или утре ќе тргнеме во оној град и таму ќе останеме една година, ќе тргуваме и ќе спечалиме. Вие кои не знаете што ќе стане утре, оти што е вашиот живот? Тоа е пара која се појавува за кратко време, па исчезнува. Место да велите, ако сака Господ да бидеме живи, ќе направиме тоа и тоа. А сега се фалите со својата гордост, секоја таква фалба е лукава. И така, греф е за оној кој знае да прави добро, а не го прави. За лажливото богатство. Трпеливост спрема браќата. За лесномисленото колнење, за моќта на молитвата и љубовта спрема грешникот. Глава пета. Елате сега вие богатите, плачете и ридајте за страшните маки што идат на вас. Богатството ваше изгни, а лиштата ваши молци ги изгриза. Златото ваше и среброто ви зарѓа, и рѓата нивна ќе биде сведоштво против вас, и ќе го изеде телото ваше како оган. Сте собрале богатство за последните дни. Ете, платата што сте ја задржале од работниците кои работеа на вашите ниви, и извиците на жетварите дојдоа до ушите на Господа Саваот. Се веселевте на земјата и се насладувавте, ги подхранивте срцата ваши како за ден на клање. Осудивте, убивте праведник, и тој не се бранеше. Бидете трпеливи, браќа мои, до доаѓањето на Господа. Ете, земјоделецот чека драгоцен плод од земјата и долго трпи за него, додека не добие дошт, ран или доцен. Па трпете и вие, укрепете ги срцата свои, оти доаѓањето на Господа се приближи. Не оплакувајте се, браќа, еден на друг, та да не бидете осудени. Ете, судијата стои пред вратата. Браќа, како пример на страдања и долго трпенија, земете ги пророците што зборува во името Господово. Ете, блажени се оние што претрпеа. Сте чуле за трпението на Јов и узнавте каков крај му даде Господ, затоа што Господ е многу милостив и се смилува на него. А пред се, браќа мои, не колнете се ни во небото, ни во земјата, ниту пак со некоја друга клетва, и зборот нека ви биде да, да и не, не, за да не паднете под суд. А ако некој од вас страда,
neka mu se moli na Boga. Vesel li je, neka go fali Gospoda. Bolen li je neko među vas, neka gi povika sveštenici te crkovni, tada se pomolat nad nego i neka go pomažat so elej vo ime to Gospodovo. I molitvata so vera će go isceli bolniot, i Gospod će go krene, i grevovi ako napravil, će mu se prostat. Ispovedajte se gi grebovite jedan na drug i molete se jedan za drug, za da se iscelite. Golema sila ima usrdnata molitva na pravednikot. Ilija beše čovjek smrten, kako i nije, i so molitva mu se pomoli na Boga da nema došt, i ne padna došt na zemljata 3 godine i 6 meseci. Ipak se pomoli, i nebo to dade došt, i zemljata go dade svojot plot. Ako braća nekoj od vas se otklone od vistinata i drug go povrati, to i neka znaje deka ono i što obrati grešnik od dažljiv pat, spasuje jedna duša od smrt i će pokrije mnogu grehovi.